Околу 300 рудари од рудникот за олово и цинк Саса во Македонска каменица денес излегоа на штрајк, маршираа и го блокираа патот што води кон рудникот. Ги пропуштаа сите автомобили и пешаци, освен службените возила на рудникот. Бараат подобри услови за работа и повисоки плати. Рударот више изеда и нема каде. Нашите деца се гладни. Луѓето стравуваат за своите работни места. Бараме и апелираме до менаџерскиот тим, до институциите да помогнат оваа работа се разреши. Секој саат што не работи рудникот се ствараат проблеми горе во рудникот. Значи од рудникот по 50 милиона евра нето добивка овие рудари изработуваат од утробата на Република Македонија. Рудно благо, а за рударите не останува ништо. Мизерни плати, минимални. Клучното барање на рударите е се повисоки плати. Според нив сегашните се премали за трудот и ризикот. Ние сме единствено за преговарање. Немаме никакви други намери да го супираме процесот на производство. И единствено барање ни е платата. Платата која е минимална, не сме задоволни, се работи на 3 до 5 километри подземи. И во многу тешки услови и платата е минимална. Работиме во јама, јас сум дамперист, платата ми некаде може со сите натрупнини мине и 30, ама иначе е околу 26, без ноќни додатоци, без сменски, без стаж, без сите тие околу 400 евра е плата. Од друга страна, од менеджментот на рудникот Саса информираат дека денес група поддржувачи на огранокот на мултиетничкиот синдикат на образованието во Македонска каменица спротивно на законот поставил блокада на патот што води кон рудникот. При тоа автобусот што ги превезувал работниците од првата смена во рудникот бил спречен да дојде до рудникот, а со тоа и работниците да стигнат до своите работни места. Во моментот, тврдат од менеджментот на Саса, рудникот функционира нормално, но доколку ваквата незаконска блокада продолжи, ќе биде доведена во прашање на тамошната работа, што ќе предизвика големи штети и за компанијата и за сите нејзини 700 вработени. За целата ситуација се информирани надлежните државни органи, од кои согласно нивните законски надлежности е побарано да преземат мерки за целосна деблокада на патот кон рудникот. Вчера генералниот директор на Саса истакна дека тие како рудник имаат комуникација со репрезентативниот синдикат на Саса и досега реализирале многу од нивните барања. The reality is that Sasa has achieved all of the things. Реалноста е дека сите постигнувања кои што Саса ги има направено до сега се направени во соработка со постоечкиот синдикат кој што го имаме во Саса. Работат со нас за безбедноста и во обуките и помеѓу нас значи имавме договор за подобрување на условите за работа и на платите на нашите вработени. Според бројките што јас ги видов, тоа е дека вработените во Саса заработуваат речиси двојно повеќе од она што го заработуваат работниците во Македонија. И сето тоа е постигнато со дејствата на постоечкиот синдикат. And this has been achieved through the actions of the existing union. Инаку рудникот Саса е најголем рудник за олово и цинк во Македонија и четврти во Европа. Годишно остварува производство од околу 770.000 тони сурова руда.